Добар ден и добре дојдовте на поставувањето на камен темелник на системот за фекална канализација за населените места Анѓелци, Градашовци и Василево. Прв од ваков вид во нашата општина. Со изградбата на овој капитален објект, општина Василево продолжува со стварањето услови за поквалитетен живот на своите граѓани. Продолжува со реализација на планираното и ветеното. Продолжува да го менува ликот на општината и животот на своите граѓани. Изградбата на овој капитален објект за неговите корисници ќе значи крај на долгогодишниот проблем со справување со отпадните води, крај на септичките јами и постојаните проблеми со нивно одржување и, конечно, еден проблем помалку во секојдневното функционирање на домаќинствата и стопанските објекти. Изградбата на канализацијата во суштина значи многу повеќе од тоа. Тоа значи стоп за загадувањето на подземните и површинските води и спречување на појава на разни заразни болести и епидемии предизвикани од употребата токму на таква вода. Стоп за загадувањето на почвата и генерално заштита на околината или, ако сакате, уште еден придонес кон решавање на големото глобално прашање за заштита и зачувување на животната средина. Овој капитален проект опфаќа изградба на главен колектор за населените места Анѓелци, Градашовци и Василево и приклучни канализациони мрежи за овие населени места, вклучувајќи ја и индустриската зона во Василево. Во оваа прва фаза, која ќе заврши за рок од 7 месеци, освен главниот колектор, ќе биде изградена и мрежата за село Анѓелци. Значи, после само 7 месеци, дел од вас, почитувани сограѓани, ќе имате можноста да се приклучите на канализацијата која денес ја започнуваме. За големи проекти неопходни се средства. Општина Василево успеа да ги обезбеди. Неопходните околу 30 милиони денари во форма на грант, што значи како неповратни, општината успеа да ги обезбеди преку Министерството за транспорт и врски и од Европската инвестициона банка за проектот за водоснабдување и одведување на отпадни води. Ова е само уште еден пример за успешна соработка меѓу државната и локалната власт и продолжување на успешната соработка на општина Василево со државните институции, министерствата и Владата на Република Македонија. Од мое име и од име на локалната самоуправа Василево им благодарам на сите кои на било каков начин придонесоа за успешен старт на овој проект. Му благодарам на Советот на општина Василево за поддршката, на општинската администрација која успешно одговори на предизвикот да ја подготви обемната документација и секако до Министерството за транспорт и врски и Министерството за финансии и министрите Емилија Најкиевски и Зоран Ставревски, кои има слух за таквите потреби на општината, за да направиме што подобра општина за живеење на сите граѓани. И за крај, мои почитувани, посакувам успешно да се одвиваат сите работи и за 7 месеци да почнеме со приклучување кон оваа канализациона мрежа. Ви благодарам. Навистина, денеска ми е голема чест што можам да присуствувам на овој настан. Општина Василево е веќе 19-тата општина во Република Македонија, каде што започнуваме еден ваков проект од оние средства што долго ги најавувавме и веќе почнавме со нивна реализација. Средства во висина од 50 милиони евра кои министерот Ставревски, премиерот Груевски ги обезбедивме се со цел да ја подобриме ситуацијата со водоснабдувањето во Република Македонија или пак да изградиме канализациони систем, бидејќи се уште во Република Македонија имаме населени места каде што луѓето користат септички јами. Со овој проект, што е на некој начин поддршка од владата во висина од 480.000 евра, впрочем и така ветивме на локалните избори со слоганот „Заедно можеме повеќе“, ова е еден доказ дека владата заедно во соработка со општината Василево може да реализира голем број на проекти. Ова ќе овозможи канализационен систем за околу 5000 жители, како што кажав претходно, за населеното место Василево, Ангелци, и Градашорци, но исто така ќе овозможи и канализационен систем за индустриската зона. Се надевам дека после 7 месеци, заедно со вицепремиерот Ставревски, заедно со пратеникот, заедно со градоначалникот, ќе присуствуваме тука да означиме и почеток на функционирање на овој систем кој вие со години го очекувавте. Да е со среќа и се надевам дека градежната компанија ќе го запази рокот. Благодарам. Оваа почва тука во Василево е една од најплодните во Република Македонија. Ова земјиште е едно од најдобрите што го има оваа држава. И сите ние заедно треба да го чуваме и користиме за производство на здрави и квалитетни земјоделски производи. Ова земјиште не смее да се загадува, ова земјиште мора да биде сочувано за сите идни генерации. Тоа беше разговорот што го имавме со градоначалникот Ванчо Стојанов, кога прв пат се роди идејата дека треба да се изнајдат финансиски средства за реализација на овој проект. Владата, како и секогаш, има одредени средства на располагање и тие средства, зависно од агилноста на локалната власт, ги ставаме во функција за реализација на проекти што го подобруваат животот на граѓаните. Токму ваков проект денеска имаме во општина Василево, проект кој што ќе овозможи да се реши едно децениско прашање, кој што засега се решаваше преку септички јами и кој што, за жал, ја загадуваше и почвата и водата што се користи за наводнување, и кој што сега, со изградбата на овој проект, ќе овозможи еднаш за секогаш да се стави крај на тоа и да имаме современ систем за канализација, кој што ќе овозможи оваа почва да биде сочувана и ќе овозможи да со колекторскиот систем и со изградбата на канализациониот систем да се реши едно комунално прашање кое што е од големо значење за неколку илјади граѓани во овој дел од Република Македонија. Тоа е само еден проект кој што во низата на проекти го реализираме заедно со вашиот градоначалник и со локалната власт. Околу 30 милиони денари или 500.000 евра владата издвои и во форма на грант, значи како неповратни средства, и ги додели на општината, бидејќи ние сме свесни дека за општина Василево тоа е преголем износ на средства кои што не би можела да го обезбеди самата. Обезбедивме средства и ги ставивме во функција за нешто што вие, граѓаните, го баравте од нас. Значи, кога доаѓавме тука претходно, секогаш кога разговаравме кои се клучните проблеми, проблемот на канализацијата и на одведувањето на отпадните води беше посочуван како еден од најголемите. Нашата задача како политичари, било на централно ниво, било на локално ниво, е да го слушаме гласот на граѓаните, да им помогнеме во сè што можеме и така ќе продолжиме и понатака. Како што реков, ова е еден од повеќето проекти во општина Василево. Неодамна јас присуствував исто така на поставување на камен темелник во Чанаклија за водоводот таму и тоа е нешто што ќе го завршиме набрзо, градоначалник, се надевам, како што беше ветено. Детската градинка, минатата недела се поставија камен темелите и ќе има и детска градинка, значи, индустриската зона и многу други проекти кои што верувам дека заедно со локалната власт и во иднина ќе ги реализираме за подобрување на животот на граѓаните од Ангелци, од Градошорци, од Василево и од сите населени места. И јас би посакал на крајот изведувачот, фирмата која што е избрана на тендерот, да го заврши овој проект во што е можно пократок рок и повторно да бидеме тука кога ќе се заврши заедно со вас да го прославиме тоа. Нека е со среќа и ви посакувам за убави работи да се гледаме и во иднина.